От 15 декември до 15 януари во Пехчево официално стартува првиот Божикен маркет. По идеја на пехчевски пријатели од Америка, Пехчевскиот плоштад 15 дена пред и по нова година ќе наликува налик на божикните маркети кои се популарни во западноевропските земји и Скандинавија. Ова година ние ќе искористиме една идеја која дојде од наша една пријателка од Америка. Идејата е да се искористат Крисмес маркетите кои се познати во западните градови, поголеми градови, посебно во нордискиот дел на Европа. И ова година ќе биде на таков поинтересен начин за нас необичен баш. Целта на првиот Божикен маркет е на Пехчево да му се даде еден сосема необичен новогодишен шмек, а за таа цел ќе бидат искористени креациите на речињата од детската градинка и основното училиште. Но отворените тезги пак кои се составен дел од божикните маркети широм Европа, ќе се најде за секого понешто. Целта е да постигнеме подобра промоција на градот и да биде нешто понеобично за новата година. Ќе има тезги од пазар, на тие тезги ќе има експонати, вклучени се градинката, основното училиште, библиотеката, домот на културата. Одлучивме да биде 30 дена, односно од 15 декември до 15 јануари. На тој мини плоштад, на тој Крисмес маркет, ќе се случуваат и неколку активности други, како ќе има изложби на децата од градинката, со некои нивни ракотворби, ќе има изложби со така од децата од основното училиште. Идејата ќе биде надополнета со сосем солидното украсување на градот кое се најавува за нова година, кое според организаторот ќе биде изненадување. Единствената информација која ја споделија со јавноста е дека Пехчево ќе има едно сосема солидно новогодишно небо од светилки кое досега не е видено на овие простори.